Портокаловата фаза, во која денеска ќе бидат зафатени делови од Македонија, е фаза на опасни температури од 41-виот степен. Тоа значи дека само 2 степени не делат од црвената, наречена и катастрофална фаза, која се прогласува кога живата на термометарот ќе стаса до 43-тиот степен. Поголем дел од земјава сѐ уште е под топлински бран од првата или жолта фаза, а тоа е кога температурата достигнува до 38-иот степен. Како што ви информиравме претходно, министерот за здравство Никола Тодоров најави дека денеска во одредени региони можно е високите температури да преминат во портокалова фаза, по што ќе бидат преземени строги заштитни мерки. Според најавите што Министерството за здравство ги добило од хидрометеоролозите, во текот на денешниот ден во портокалова фаза можат да се најдат Струмица и Валандово. Портокалова фаза со опасно високи температури лани не зафати во август. Тогаш, според владините препораки, бребените жени и лицата постари од 60 години беа ослободени од работа. Препораките се однесуваа и за градежните работници кои беа ослободени од работа во периодот од 11 до 16 часот. Во тропскиот бран, лекарите препорачуваат да се пијат течности, но не сокови со многу шеќери или вештачки засладувачи, кои само ја зголемуваат жетта. Потоа препораките се да се јаде лесна храна, а хронично болните лица никако да не ја забораваат пропишаната